Модните дизајнери не сакаат досадни модели, па затоа го бараа Бојан Јовановски за да му подаруваат нови парчиња облека. Ова во своето сведочење го истакна пријателот на Боки 13, стилистот Сергеј Верошлија. Тој уште рече дека често се дружеле во домот на бабата на Боки 13, Евгенија, која по смртта, за да го обезбеди, му оставила наследство. Нова реагираше обвинителката Вилма Рускоска, која го праша Сергеј, дали може би знае дека таа се дружела со мајката и бабата на Бојан и му одела на гости. Дали сме видели обвинителката на гости кај баба му на Бојан? Не. Бидејќи рече дека се познавале со мајка. Она каже дека се познава со семејството Јовановски, што е вистина. Мислите дека не би знаел. Мотот не е толку голем. Не би знаел да ви кажам, на што алудирала, мислам. Ја помислив, не би знаел. За какви материјални добра кажавте дека? Сепак е тоа еден семеен и интимен момент. Но освен скапа гардероба, Јовановски добивал на подарок и очила, сведочеше собственичката на оптика во Сити Мол, Марија Јанковска, која е и јатрва на министерката Радмила Шекеринска, но од снимките се гледаше дека била присутна и на основачкото собрание на невладината меѓународен сојуз. Со Бојан се знаеле уште кога тој ја организирал манифестацијата 13 за најуспешните и често оделе на патувања. Беше актуелен, а познатите брендови сакат да подаруваат очила на познати инфлуенсери. И двајцата имавме интерес, ако немав, немаше ниту да му ги давам. Работам како и секој приватник, а тој ни беше еден вид заштитно лице. Запленетите уметнички дела пак од станот на Бојан не се негови, туку на галеријата Грал, сведочеше собственикот Александар Кртов. Му правевме некој огледало за кај него дома. Го однесов огледалото во домот во Орман, тогаш го уредуваше местото. Јас му предложив да ставиме некој уметничко дело кај него. Однесовме 8 дела слики од познати македонски автори, ги оставив кај него во станот. Тој беше звезда тогаш, доаѓаа кај него луѓе. Идејата ми беше да направиме аукција во нашата галерија, но претходно на еден ТВ да ги рекламираме. Инаку, при претресот на домот на Јовановски беа пронајдени повеќе од 1000 парчиња брендирана гардероба, очила, но и уметнички слики од познати македонски автори. Тој е обвинет за рекет и перење пари.